Темата за балансирот е завршена и архивирана работа, вели министерот за јавна администрација Гуран Минчев. Во законот за вработените во јавниот сектор децидно е наведено дека латката балансер се применува исклучиво за граѓаните кои живеат на територијата на земјава. Колегите од вреди наместо со дневно политички теми, нека се позанимаваат со читање на постоечките закони, им порача Минчев на коалиционите партнери, откако од партијата вреди ги оценија како провокација најавените измени во правична застапеност на администрацијата. Со новите пресметки на Минчев, кои се базираат на процентот на резидентно население во земјава, се намалува застапеноста на албанците во администрацијата од 29,5% на 24,3%, а бројот на македонците од 54,21% ќе порасне на 58,44%. Јас се надевам дека колегите од Влен ќе се вразумат, ќе потрошат повеќе внимание на читање на постоечките закони и ќе се посветат на спроведување на овие закони, а нема да се занимаваат со дневнополитички теми. Ресорниот министер најави дека се размислува за ново решение за балансирот, но тоа би се случило откако ќе се донесат новите закони за административни службеници, законот за вработените во јавниот сектор и законот за стручно усовршување и обука на административни службеници, кои откако ги повлече од собраниска процедура, сега ќе подлежат на јавни дебати. Со исто цел, како што вели Минчев, да имаме професионална, а не партиска јавна администрација. Основната заложба на оваа влада етничкиот признак да не биде принцип за вработување. Мислам дека е дојдено време да во администрацијата се вработуваат луѓе врз база на знаење, на квалитет, да имаме квалитетни закони, токму овие за кои што денеска разговараме, кои што е исклучително важно да бидат применливи и да бидат системски закони. Во рамки на кампањата под мотото «Сите заедно за професионална и квалитетна јавна администрација», утре стартува првата јавна дебата во однос на законските решенија, во која ќе бидат вклучени сите засегнати страни. Целиот процес ќе се спроведува заедно со Центарот за управување со промени и со поддршка од Британската амбасада. Колку ќе чини кампањата, Минчев не знаеше да каже, бидејќи вели, министерството се уште нема свој буџет, но тврди дека таа нема да биде скапа.